Почитувани гледачи, добро вечер. Поздрав од Филип Втори Арена во Скопје. Реванш натпревар од второто коло во Лигата на Европа, Работнички против Јувенес Догана од Сан Марино. Кусо потсетување, Работнички во првиот натпревар минатиот четврток во Сан Марино славеше победа со 1-0 со голот на Филип Петковски во 86-та минута од натпреварот. Значи, Работнички влегува во овој дуел со предност и со големи шанси и очекуваме дека ќе нема проблеми за пласман во третата квалификациска рунда. Еве ги составите на двата тима. За Работнички на голот е Столе Димитриевски, во одбраната Лазаревски, Ќумбев, Стојанов, Тодоровски, Вујчич, Велковски, Крсте и Дарко Велковски, Милован Петровиќ, Борче Маневски и Филип Петковски. Тоа е изборот на Горан Петревски, тренерот на Работнички. А за гостите од Сан Марино на голот е Ерос Гоби, во одбраната Салва, Кавали, Фрино, Бачиочи, во средината Карвелини, Коломбини, Чечи, Фриџулети и во нападот Сантини и Каминати. Тренер на тимот е 41-годишниот италијанец Паоло Речипути. Не само победа, туку очекуваме многу голови вечерва на Филип Втори Арена. На пресконференцијата пред два дена, Борче Маневски, капитенот на нашиот тим, и Горан Петревски најавија дека Работнички ќе игра офанзивно, дека ќе се обидат да ја наполнат мрежата на гостите од Сан Марино до врв, за да го поправат впечатокот едноставно од првиот меч, кога, како што рекоа луѓето од Работнички, биле промашени повеќе од 20, можеби 25 100-постотни шанси, едноставно топката не сакала во голот. Крсте Велковски. Добар потек на Крсте Велковски. Борче Маневски шутира и крај голот. Лазаревски. И одличен шут, убава идеја на Лазаревски. Џузепе Фрино и неговиот партнер од одбранбената линија Симоне Бачиочи, за сега најзабележителни во тимот на Јувенес Догана. Еве нов центар шут. Шанса, 1-0! На истекот на 34-та минута, гол на Борче Маневски, Работнички води со 1-0. Конечно скршен отпорот на фудбалерите на Јувенес Догана, Работнички води со 1-0. По нафрлањето на Димитрија Лазаревски, повторно многу фудбалери ја пропуштија таа топка во срцето на 16-тникот на гостинскиот тим, на втора статива, искусно чекаше Борче Маневски, постигнува гол. Работнички води 1-0. Некој ќе потсетам само уште еднаш, иако тоа неколку пати го споменав, Работнички во првиот натпревар минатиот четврток славеше победа со 1-0. Така да предноста во овој момент за нашиот тим е два гола. Лазаревски. Еве шанса, 2-0, Филип Петковски уште еден гол. Филип Петковски, 50-та минута. 2-0 за Работнички. Голот на Филип Петковски во 50-та минута, Работнички. Се изнадава голови Филип Петковски во европските купови во овие четири натпревари досега. Беше стрелец на по еден гол на сите четири натпревари. Беше стрелец против Транс Нарва во Естонија, погоди тука против естонците во реваншот, во Сан Марино го постигна единствениот гол и еве сега за 2-0 негов четврти погодок. Добро помина Димитриевски, нема повреда, тој останува на голот на Работнички. Мечот продолжува. Дарко Велковски убаво се загради. Еве добра топка за Крсте Велковски. Шанса за Работнички. Петковски и Петровиќ чекаат во 16-тникот. 3-0. Петровиќ. 56-та минута. Милован Петровиќ, стрелец на голот за Работнички. 3-0. Со голот на Милован Петровиќ, Работнички води против Јувенес до Гана. Беше стрелец на првиот гол за Работнички во реваншот против Транс Нарва, Милован Петровиќ, еве сега повторно убаво погодува. Акцијата тргна од Дарко Велковски. Видовме такви две додавања и против Транс Нарва. Специјалитет е тоа на младиот фудбалер на Работнички, во длабочина извонредно додаде. Еве шанса сега. И нема гол. Каминати. Во првото полувреме имаше неколку контакти со топката, Каминати во вториот дел незабележителен. Еве сега шанса. Опасно е. И нема гол. Иако тоа до сега мораше да го направи. Чечи не може да се врати во игра. Еве сега шанса, Маневски. Голема прилика и што не успева да искористи сега Борче Маневски. Останува 3-0. Дарко Велковски, Тодоровски се местеше за шут, се лизна. Дарко Велковски, Ќумбев на втора статива, опасно е, Маневски над голот. Работнички одамна веќе е познато дека е учесник во третото квалификациско коло, каде што ќе игра против Анортозис. Кипраните покажаа слабост вечерва, по оние 3-0 на Кипар минатиот четврток. Во Грузија вечерва загубија од Гагра со 2-0. Крај на натпреварот, Работнички слави победа против Јувенес до Гана со 3-0. Потсетување на стрелците: Маневски 34-та минута, Петковски 50-та и Петровиќ 56-та. Работнички против Анортозис во третото квалификациско коло на Европската лига на 28-ми овој месец гостување на Кипар, а на 4-ти август во Скопје реваншот и надеж дека Работнички може да помине во плейофот за Европската лига, па зошто да не еден тим конечно наш македонски да го видиме и во групната фаза на ова натпреварување.